За помалку од месец дена откако е уапсен, Бугарија го екстрадира специјалецот Игор Спасов, убиец на Мартин Нешковски. Откако пред 25 дена тој беше уапсен во Софија, денеска бугарските власти го испорачаа на граничниот премин Деве Баир. Оттаму го превзема Македонското министерство за внатрешни работи и го спроведе во затворот Идризово. Спасов се бараше со меѓународна потерница повеќе од една година за доиздржување на затворска казна, откако кон крајот на октомври 2019 година по него беше распишана меѓународна потерница. Тој беше пуштен од затворот Идризово на лекување со одлука на Штипскиот суд поради лоша здравствена состојба во 2018. Кон крајот на септември 2019 година од затворот беше испратено известување до судот дека Спасов не се јавил на доиздржување на затворската казна. Спасов беше уапсен на почетокот на февруари во софиската населба Младост од страна на бугарската полиција по добиена пријава за семејно насилство. По неговото пронаоѓање беше известена Македонија, а Министерството за правда за 8 дена испрати барање за екстрадиција со сите пропратни документи. Поранешниот специјалец Спасов е осуден на казна затвор од 14 години за убиство на Мартин Нешковски.